Веќе подолго време граѓаните од Железара и во околните населби имаат проблем со загадувањето. Сте пробале да притиснете на некои страни? Каква е сега ситуацијата во моментот? Па, како да ви кажам, ситуацијата е за никаде, лоша може да се каже, затоа што долго време никој ништо не превзема за да се реши тој проблем со тоа загадување. Доле се топат кој знае какви све метали и тоа. Никој не кажува што, како, толку години се обеќаваат филтри, прочистување, не знам што, не знам како, али од тоа нема ништо до сега. Тоа си продолжува. Веројатно на никого не му е гајле за народот. По све изгледа профитот им е побитен од народот кај нас. Конкретно сега, за 21-ви, пошто беше неработно, им беше малце посвежо, отворивме прозорци да се освежиме, кога не се дишеше внатре. Значи, одма идеш од другата страна и гледаш дека споена е Железара, магла, ништо не се гледаше, некој чуден вкус на сулфур, на не знам што, горчеше. Нема, значи, периоди да кажам кога работи, кога не работи. Константно има чад, али претежно па ноќе, околу 1 сат, 2, 3, дали тогаш немаат инспекции некои, не знам, црни облаци и викендите се ужас. Екологистите доаѓаат ли тука, се интересираат ли за ситуацијата? Доаѓаат, ама гледаат, нема џаби, викаш, аз се зборува, не се зборува ништо. Не се заинтересирани? Не се заинтересирани. Ништо, вика, тоа одозгора покриено е. Што значи тоа одозгора? Па, влада. Загадувањето е и во населбата наша, верувам дека е и во Сингелиќ, и во Бутел, затоа што таа ружа на ветрови оди дури таму. Така да, мислам дека народот страда. Не смее да се отворат пенџериња, не смее веш надвор да се остави, смрди, кој знае на све што, не можеме да кажеме. Затоа што немаме никакви податоци што све се топи, што све се прави во таа Железара. И сега не можеме да кажеме дека е тоа само Макстил, затоа што сега таму има и други фирми, кои се, што се, никој не ги знае. Така да не можеме со сигурност да кажеме кој поголем загадувач. Али мислам дека е ред и време да се заштити овој народ, филтри да се стават. Деца мали не можеш да ги оставиш надвор, мораш да ги викнеш затоа што стварно смрди корне, не се диши. До кога вака мислат, не знам. Има некаква прашина, се чувствува? Прашина, да. Бело, магла, магла. Дишиме магла, да. Време е да се превземе нешто, да се стават филтри, да се заштити овој народ. Од Министерството за екологија рекоа дека ќе ги толерираат уште една година, додека не се, нели, според европските стандарди не се прилагодат. Уште една година. Ама, види, тие пролонгирања се од време, колку што знам ја, само се пролонгира, меѓутоа никако да се направи. Ќе помине и тој рок, пак се пролонгира. Ќе помине и другиот рок и тој се пролонгира. До кога? Само треба да знаеме до кога тоа пролонгирање. Колку пати може да се пролонгира? Сепак народот се гуши од ова. Мислам дека без разлика, ние сме овдека малку на високо, стварно, кај што треба да има чист воздух, Газибаба е тука, меѓутоа Железара не гуши.